Конфедерацијата на слободните синдикати на Македонија за во сабота ја повика владата на директен диалог во Штип. На нивниот најавен генерален протест очекуваат владини представници да се појават и да разговараат за актуелните нерешени прашања и проблеми со кои се судираат работниците. Да ја повикаме уште еднаш владата. Еве, ако сакаат и тука може да дојдат во Штип, да разговараме пред целото наше членство, пред јавноста, затоа што нашите барања се сосема легитимни и дека нашите барања се во рамките на законите на Република Македонија. Нерешените работнички проблеми се преточени во подолга листа на барања на синдикалистите, што јавно ќе се објави на саботниот протест. Гласување на платите согласно на платите во јавниот сектор согласно процентот кој што е качен на минималната плата, и тоа бараме да почне да се исплаќа од јануари 2019 година. Бараме исплата на К15 во јавниот сектор и секако, да кажеме, стоп на трансферот од јавен во приватен сектор. Наспроти последните обструкции од последниот протест на КСС, одржан лани во декември во Прилеп, првиот човек на Синдикатот на образованието, науката и културата Јаким Неделков е оптимист. Не очекува обструкции. Нема да има наставнички совети баш во сабота, дека нема да има некакви семинари во сабота и така натака. Инаку искуството од минатиот протест кој што беше 15 декември во Прилеп, токму тоа и се случи. Ден пред одржување на протестот беа закажани разноразни активности во училиштата, каде што имаше обид за обструирање или спречување на протестот. Ова е втор голем генерален протест на синдикалистите од КСС за непол месец. Протестот во сабота напладне ќе започне на плоштадот Слобода, потем мирно дефиле низ улиците во центарот на градот. Протестот ќе заврши со обраќање на претседателите на гранковите синдикати на Штипскиот градски плоштад. Ова, меѓу другото, беше изнесено на денешната пресконференција на Конфедерацијата на слободните синдикати на Македонија, одржана во Штип.